Министерството за образование и наука презема и координира активности кои можат да им бидат од помош на граѓаните во справување со предизвиците. Особено, уште од првиот ден се трудиме да им помогнеме на учениците кои се засегнати, директно или индиректно, со оваа најголема трагедија во поновата историја на нашата држава. За сите ученици од државата, која ќе биде особено изразена во неколкуте засегнати општини, од каде млади во несреќата загубија браќа, сестри, другари, соученици. Во текот на вчерашниот ден. Останатите психолози денес попладне ќе имаат специјализирана обука од страна на Комората на психолозите, Бирото за развој на образованието и УНИЦЕФ, пошто од понеделник и тие ќе бидат распределени по образовните установи и други институции во општините кои се најмногу засегнати, но и ширум земјата.